По една и пол година пандемиско образование без физичко присуство, денеска учениците и просветниот кадар им се вратија на училиштата, создавајќи ја најубавата можна атмосфера за стекнување нови знаења. Возбудата беше присутна кај сите, поради првите средби со школските другарчиња, со наставниците, со училишните клупи. За првиот училишен ден, еве што ни изјави директорот на Средното општинско училиште Љупчо Сантов, Игор Христов. Денеска сме особено среќни и малку постои поголема возбуда кај наставниот кадар и воопшто вработените во СОУ Љупчо Сантов Кочани, затоа што по година време пауза повторно се враќаат со физичко присуство нашите ученици, каде што можевме да ја видиме нивната среќа по нивните лица. Градоначалникот Никол Чилиев токму од Средното општинско училиште Љупчо Сантов ја започна обиколката на средните и основните училишта за да им посака среќа и здравје на учениците и наставниот кадар. Оваа учебна година, како и минатата, навистина ја започнуваме во услови на пандемија, како што сите знаеме, во тек е четвртиот бран и дека навистина покрај образованието на нас ни ствара грижи и пандемијата и секако фокусот на училиштата покрај уписот на учениците, припремата на училиштата за старт на учебната година е се и припремите за заштита од заразата. Подготвеноста за старт на учебната година според пропишаните протоколи е на потребното ниво. Почнуваме подготвени со дезинфицирани училници, реконструирани простории, се онака како што предвидуваат условите по протокол, а и достоинствените услови за средно образование, согласно нашите стандарди во Република Македонија. Годинава, во двете средни училишта во Кочани наставата ќе ја следат вкупно 1217 ученици, од кои 288 ученици во прва година.